Викендов на локалитетот Поник е регистрирано несовесно однесување на лица кои што ја отстранеле вратата на боксот за контейнерите на паркингот на Пониква, што возможило животни да го разнесат сметот и да создадат грда слика на спортско-рекреативниот центар. Активностите за поправка на металната ограда на контейнерите се во тек и таа наскоро ќе биде вратена во функција. Општината упатува апел за совесно и коректно однесување на граѓаните кон урбаната опрема и кон секоја јавно добро и најавува дека во иднина кон сторителите на какви дела ќе бидат поднесени пријави и ќе биде постапувано согласно законските одредби. Паралелно со запатите за подобрување на хигиената на Пониква, службите од општина Кочани упатија барање до надлежните од Македонија пат за навремено расчистување и проодност на патниот правец кон Пониква, како и потекот кон аеродром кој се користи како простор за паркирање.